Јован Данчевски. Четврто одделение во Основното училиште Ѓорѓија Пулевски. Еден од најголемите познавачи на историјата. Или, можеби не. Хало, гледачи, одиме со квиз „Кој ќе први“. Вечерашни гости. Здраво, јас сум Жарко Димитриовски. И? Добро вечер, јас сум Јован Данчевски. Водител. Не си водител? Не. Ја мислев таков квиз е тоа. Идеме одма со прво питање. Кој бил Хирохито? Жарко. Јован? Хирохито бил јапонскиот цар кој бил во сојуз со Адолф Хитлер и Мусолини во Втората светска војна. Одлично, 1:0. Одлично. Не е ништо. Ајде, сега ќе реши. Питање број 2. Каде и кога умрел Ленин? Жарко. Ленинова. Не, Јован. Ленин умрел во Москва и сега е балсамиран во Москва, таму во. Идеме со следно прашање. Одлично, одлично. Следно прашање. По што е познат Михаил Горбачов? Жарко. Гулашот го измислил. Не, опет погрешно. Јован. Како бе? Михаил Горбачов е познат дека бил последниот претседател на Советскиот сојуз. Одлично, одлично. И задње питање, кад загинува Јане Сандански? Жарко. Јован. Чекај бе. Кај МЗТ салата. Не, Јован. Јане Сандански загинува на патот кон градот Мелник, кон градот Ајде, доста Мелник. Ти више. После идете. Добро, ајде, еве, ајде. Близу Рожденскиот манастир. Се знам. Колку е? 5:0. 5:0. Јане Сандански, све знае. Не може.